Утро со почеток во 10 часот во своите простории, Територијалната противпожарна единица на Кочани ќе го одбележи Денот на пожарникарството. По тој повод, единицата ќе ја посети градоначалникот на општина Кочани Николче Илиев, кој во своето обраќање до пожарникарите уште еднаш ќе ја истакне нивната значајна улога во спасувањето на имотот, а неретко и животите на граѓаните. Градоначалникот Илиев на најдобриот пожарникар во периодот меѓу двата празника ќе му врачи пригоден подарок. Инаку во 2019 година Територијалната противпожарна единица Кочани има евидентирано вкупно 338 интервенции за гасење на пожар, како и технички интервенции во кои е опожарена површина од безмалку 640 хектари. Согласно Законот за пожарникарство, Територијалната противпожарна единица Кочани ги покрива и опслужува и општините Зрновци и Чешиново Облешево. Најмногу интервенции има во општина Кочани, вкупно 253, во Чешиново Облешево 63 и во Зрновци само 14. Покрај овие, кочанските пожарникари во повеќе наврати имаа при поголеми пожари интервенирале во соседните општини Виница, Берово, Македонска Каменица и други, спречувајќи огнената стихија да предизвика поголеми штети.